Жестока дебата, амандмани и аргументи против злоупотреба на европското знаменце, најави опозицијскиот блок во пресрет на седницата утре, на која спикерот Џафери експресно ги стави петте законски измени поврзани со автопатите. Од претеничката група на ВМРО ДПМНЕ обвинуваа дека собраниските процедури се прекршени, бидејќи наместо за 10, пакетот закони од владата се на седница по само 2 дена откако пристигна во собранието, а уште поспорна вела дека е неусогласеноста со европското законодавство. Апсолутно ќе присуствуваме и ќе пробаме да ги убедиме дури и тие пратеници кои што би требало да се разочарани затоа што нивните закони ги повлекоа. Затоа што мислеле, пишувале, подготвувале закони, 22 пратеници, кои што успеале во нивното размислување да ги доближат скоро до договорот кој што владата го подписа со Бек Еленка, дека ќе бидат разочарани и ќе ни дадат подршка да ги тргнеме овие законски решенија. Поможеме и во редовна постапка, ќе дојдат нивните закони од колегите пратеници кои што ги пишувале овие закони. Петте закони се по скратена постапка и со тоа расправата е ограничена на најмногу 2 дена во Комисијата за европски прашања. Сепак од Левица поднеле над 6600 амандмани со кои ќе ги спорат брзите законски измени. Најавија и кривични пријави за ставањето на европското знаменце. Да не го рачунаме веќе правниот систем. Со овој чин, на некој начин, веќе имаме само една комисија во Собранијето. И тоа е Комисијата за европски прашања, која се користи за шверцување на закони за да може да се протне било што. Токму блокадата од Левица е една од причините за европско знаменце на законите, велат од владеачката СДСМ. Нивниот аргумент е дека коридорите се од геостратешка важност и со измените на законите по брза постапка ќе се заштедат 150 милиони евра и 2 години од изградбата. Ние сме одлучни ова работа да ја тераме до крај, како многу пати досега, многу историски одлуки се донесени во времето на Социјалдемократскиот сојуз, воопшто не се колебаме. Затоа преку разговор, преку објаснување, додатно елаборирање зошто го правиме ова вака, се надевам и сум сигурен впрочем дека Европската унија ќе има разбирање. Во пакетот закони кои повторпат влегуваат во собранието, се измените на Законот за работни односи, експроприација, урбанистичко планирање, градење и Законот за утврдување на јавен интерес и номинирање стратешки партнер за изградба на коридорите 8 и 10Д. И покрај забелешките на делегацијата на ЕУ дека со нив не се прави усогласување со европското право, сепак од кабинетот на спикерот Џафери вела дека процедурата ќе продолжи.